Административците со договор на дело во општина Тетово ќе работат до крајот на годинава, кога им завршува истиот. Новиот градоначалник Билјал Касами најави дека ќе ги прекине ваквите договори. Онаму каде што имало законски прекршувања ќе побара и враќање на средствата. Касами најавува преглед на описите на работните места, ако е потребно и ресистематизација. Има решение, мое решение да сите договори се прекинат и службите прават анализи дали тие договори се реализирани и дали плаќањата по тие договори се согласно закон. За се што е платено спротивно на законот, ќе побарам тие средства да се вратат на буџетот на општината. На 350. Договори на дело кои не знаеме што работи вршеле за потребите на општината. Касами на денешната пресконференција го презентираше 100-дневниот план за работа како градоначалник на Тетово. Преглед и откривање на сите незаконски договори со финансиски последици по буџетот на општината, комуналните претпријатија, училиштата и градинките. Директен пренос на седниците на Советот на општината. Секој граѓанин или интересна група на страницата на општината ќе може да ги следи седниците на Општинскиот совет лајв стриминг. Граѓанска акција за отстранување на целиот отпад фрлен на улиците и на јавните површини. Поставување контејнери за класификација на отпад. Поправка на постоечките контејнери и нивно функционирање, поставување дополнителни контејнери на местата каде има вишок отпад, како и прилагодување на локациите на контејнерите, уредување на пристапните патишта со отстранување на возилата на нивна близина. Завршување на сите отворени патни инфраструктурни работи во општина Тетово. Отстранување на сигнализационите столбови за велосипедските патеки. Градски паркинг привремено ќе биде бесплатен. Ваквата состојба произлезе како резултат на бројни злоупотреби и големи загуби на претпријатието и по разгледување на финансиската состојба и нејзино преструктурирање ќе се преиспита и начинот на плаќање, односно продолжување на претпријатието со давање на услугите. Утврдување на долгот на општината, комуналните претпријатија, училиштата и градинките, како и негово објавување на веб страната на општината, исто така и на јавни места. Преглед на генералниот урбанистички план и деталните урбанистички планови. Инаку, Касами по преземањето на градоначалничката функција ги запре сите инфраструктурни проекти кои се одобрени од претходната локална власт и најави дека по ревизијата, онаму каде што ќе се забележат неправилности, ќе се преземат соодветни мерки, а онаму каде што работите се одвиваат според законот ќе продолжат.